сите прашања кои што беа нели во однос од аспект на учениците третирани како проблематични, тие реагираат на Државниот испитен центар и така да тие работи се останат. Меѓутоа, надвор интервјуирахме неколку ученици, они велат дека се соочиле со проблеми при електронското внесување на одговорите и се случило некои прашања два пати да се појавуваат исти. Дали се запознаени со тоа или... Никој од учениците не биле за да се пожели на некоја таква работа. Ако се пожели, сигурно ќе сме реагирали. Ако е до нас и ако е до некој технички проблем, во училиште. Навистина, во тој систем не беше како што треба. Ова е добар почеток и јас верувам дека со тек на време истиот ќе ги даде соодветните резултати.